Ќе се започне со изградба на типски куќи во населбата Света Недела во Штип, посочи Ерол Адемов на денешната седница на Советот на Општина Штип. Ова е дел од проектот Штип и Берово за подобрување на условите за живот на ромските заедници. Вкупниот буџет на проектот изнесува 895.400 евра. Со изградбата на типските куќи се предвидува да се нормализираат условите за живење на 47 ромски семејства кои живеат во старото нервно одделение. Целта на самиот проект е изградбата на типските куќи кои што ќе се наоѓаат во населбата Света Недела и инфраструктурата која што ќе може да се оформи како една целина, за да може да имаат достојно и нормално живеење на сите граѓани кои што живеат во старото нервно одделение и трајно да се реши овој проблем. На седницата на Советот овој предлог наиде на критики од страна на советникот Ангеле Михајловски, кој посочи дека овие семејства треба да се поврзат со урбаната заедница и на тој начин да се изнајде долгорочно решение за овој проблем. Мое мислење е дека тие семејства треба да се претопат во средината, во урбаните средини и на тој начин да се реши проблемот, а не да се дополнително гетоизира. Значи, нивните деца треба да се образуваат, треба да се цивилизираат и утре кога ќе пораснат да бидат корисни за ова наше општество, а вака според мене е додавање масло на огинот. Во овој момент веќе се завршени тендерските постапки во однос на инфраструктурата и веќе е започнато со изведување на инфраструктурата, посочи Адемов. Веќе е започнато со изведување на самата инфраструктура за овие 41 семејство и за истите да може да живеат нормално како и сите останати, затоа што условите во старото нервено одделение се неисполнувачки за нормален живот на овие семејства. Предлогот на денешната седница на Советот беше усвоен со 16 гласови за и еден воздржан. Проектот е започнат во 2021 година. Во текот на овој период, локацијата за градење на типските куќи беше променета три пати. Најпрво како предлог идеја беше населбата Баби, потоа населбата Три чешми, а сега е моменталната локација.